Судовите во Македонија се неажурни. По првите три месеци од годината не успеале да ги решат заостанатите и ново пристигнати предмети, па пред судиите за решавање останале близу 145.000 предмети. Според извештајот на Судски совет, од вкупно 34 судови, единствено ажурни се судовите во Штип, Велес, Радовиш и Виница. Од Советот велат заради бројните празници во јануари, вообичаено било во првото тримесечие судовите да не успеат да ги совладаат предметите, но главниот проблем го гледаат во недостигот од судии, ама и административен кадар. Во моментов се соочуваме со алармантен недостиг на кадар. Зборувам за записничари, зборувам за стручни соработници, советници на судиите, затоа што судијата сам по себе не може да ги завршува сите работи, нели, потребен му е тој помошен персонал. Апелираме сѐ уште до Министерството за финансии да се одобрат средства, овие луѓе да се вработат. Дел од членовите сметаат дека за надминување на проблемот со недостиг од кадар потребно е на седниците да учествуваат министерот за правда и претседателот на Врховниот суд, кои по функција членуваат во Советот. За ова е потребно, за овие прашања да имаат позитивен исход и те како учество и иницијатива од двата претставници во Судскиот совет, кои што постојано не сакаат да дојдат, не сакаат да слушнат, а исто така имаат и обврска. За поздравување е судиите што во првиот квартал решиле 137.725 предмети. А за жал, ете, во јавноста понекогаш провејуваат информации дека не работат ништо судовите, работат. Овие бројки тоа го покажуваат. Од кабинетот на министерот за правда Игор Филков велат дека тој не доаѓа на седници заради препораката од ГРЕКО за укинување на членството во Судски совет, но за сите проблеми велат е спремен за средба која би се одржала во министерството. Според извештајот за работа на судовите од минатата година, најбрзо или за околу две недели предметите ги решава судот во Гевгелија. Најдолго пак судските постапки траат во Висшиот управен суд, каде просечното време за решавање на предметите е 8 месеци. Зоран Јаневски, Сител телевизија.